Застанете и разберете дека јас сум Бог. Како наближува Нова година, улиците стануваат преполни, вревата погласна, а подготовките за Нова година се интензивираат. Па се поставува прашањето дали сме во можност да направиме простор во нашиот ден за да го почувствуваме Божјото присуство во нашите животи. Како пастирите што се собраа крај јаслите, и ние сме повикани да се оттргнеме од нашата секојдневна работа и грижи кои не прават уморни. Се надевам дека ќе успееме да останеме верни на Бога во ова време полно со искушенија, а нашите души ќе продолжиме да ги храниме со Христа, за да го пречекаме радосно оној што доаѓа да биде меѓу нас. Предизвик. Обиди се свесно да се повлечеш на молитва. Одвој некое време без телефон, без телевизор, без планови и постави си едно прашање. Како денес можам да бидам поверен на Бога? И направи мал конкретен чекор. Одлучи да си земеш време за молитва, да направиш некое добро дело, да упатиш некој збор на охрабрување на некој во потреба.